Законот е во сила речиси 1 месец, казни се пишуваат, но малолетници се уште може да се забележат по улиците како возат електрични тротинети, спротивно на новите правила. Со новите измени во Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата се забрани управување со тротинет на лица помлади од 18 години, но по малските улици се уште можат да се забележат деца кои беснеат со брзите електрични возила. И дел од граѓаните го забележуваат тоа. Велат на големите булевари и онаму каде полицијата редовно патролира, децата внимаваат, ама по населбите, посебно за време на летниот распуст, сликата е иста како пред да се донесе законот. Мислам сега, гледам тука поретко тука највеќе се движам, многу поретко ги има. Не гледам намалување, гледам дури се по 20 се возат децава. Какви кациги тоа ретко тоа кажи го има со кациги, воопшто не гледам. Дури не возат кај што им е обележено, возат кај што ќе им текне. Ти без каци? Да. Опасно. Од секогаш овде кај нас за некого имало закон, а за некого немало закон. А додека не се спроведе за сите закон, ќе биде уште поголем хаос. Делумно, меѓутоа е небезбедно во секој случај. И полицијата засилено казнува. Само во првата недела од месец август санкционирала 117 возачи на тротинети. Во периодот од 1.8.2026 до 6.8.2026 на територија на цела држава санкционирани се вкупно 117 возачи на лесни електрични возила, односно тротинети. Од нив 19 на територија на СВР Скопје, 10 на подрачјето на СВР Тетово, 21 во Струмица, 6 во Велес, 46 на територијата на СВР Битола, 4 на подрачјето на СВР Охрид, а на патиштата санкционирани се 11 возачи. Измените на законот беа донесени по брза постапка со двојно мнозинство. Максималната парична казна за овој вид возило е 275 евра, во зависност од прекршокот, а постои можности возилото да биде одземено. Се казнуваат оние кои возат повеќе од 20 км на час, кои немаат кацига, зборуваат на телефон или имаат помалку од 18 години. Од Министерството за внатрешни работи велат дека акцијата на полицијата за интензивирано дејствување на улиците продолжува и во следните денови.